Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите брза торта од банани. Во длабок сад ги ставаме маргаринот и шеќерот во прав. Матиме со миксер додека маргаринот стане пенест. Бананите ги лупиме. Ги сечкаме на кругови. Ги додаваме во садот. Мешаме со миксер додека маргаринот и бананите се соединат. Потоа ги додаваме мелените лешници и бисквити. На покрупната страна од рендето во садот рендаме од чоколадата за готвење. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Смесата ја нанесуваме на долниот дел од правоаголна кутија за торта. Потоа со раце ја обликуваме во форма на ролат со еден зашилен крај. Со миксер ја матиме слатката павлака, сѐ додека шлагот ја добие потребната цврстина. Во тенџере на оган ставаме малку масло. Ја додаваме преостанатата чоколада искршена на парчиња. Мешаме со лажица. Со четка со растопена чоколада го премачкуваме шпицот на зашилениот дел на ролатот. Потоа во должина од 10 сантиметри на зашилениот дел нарисуваме мелени лешници. Шлагот го ставаме во шприц. Со помош на шприцот со шлаг го прекриваме целиот рамен дел на ролатот. Декорираме со помош на фишек наполнет со преостанатата растопена чоколада. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 30-ина минути. Добар апетит!